И здраво, момци, девојки, дечиња, добро дошле на мојот ново видео. Јас сум Кристијан, денеска, момци, девојки, дечиња, ќе снимаме така малце влогче, да, се сите ќе ме зјапат ко будала, нема везе. Касион зглобот, не се фалам, али сите ќе ме зјапат ко будала што влогам, али тоа што е. Сега ќе идеме на Забар, пошто на сестра ми е прекината пломбата. Сега сите ме зјапат ко будала, али нема везе. Сега 100 души ќе ме зјапат, али не се срамам, бидејќи јас сум си јутјубер почетник. Нема зошто да се срамам, значи јас буквално немам срам, а вака, значи да си уклучам камера и да си одам. Значи на мене никој не може да ме спречи. Бидејќи јас сум си поштен, чесен, креативен, мирен и понекогаш избеснат. Вечер ќе испадне видео 10 факти за мене. Ако сакате, пред да го завршам видео, ќе објавам стори на Инстаграм, дали сакате да ви снимам 10 чудни факти за мене. Па ако сакате, испукајте одма со да или не. И според гласањето јас ќе видам дали ќе сакате, така да тоа што е. А сега се наоѓаме, Маја, кај се наоѓаме сега, брат? У Влаја. У Влаја. Океј, Хром. Сега се наоѓаме у Хром. На сестра ми за жал и пукнала забот, па ќе да ѝ прават операција. И се надам дека ќе издржи онака јако. И јас тука како мала поддршка за неа, бидејќи сум помал брат. И не сакам да ја боли забот, бидејќи сестра ми е, иста крв, и иста крв делиме, и иста мајка имаме, значи се ни е топ. И сега доста зборам неповрзани ствари, туку да си го терам влогчето како што е вака. Сега вака ќе ви кажам, пред да, па сега сите ќе, гарант сега некој ќе напише коментар, зошто си без маска, бидејќи маската ја заборавив. И сега може да се случи нешто многу лошо. Да ме фати полиција, ќе ме казни 25 евра казна. И тоа ќе ми изгори. А јас во мене немам скршен денар. И тоа е. Сега ќе идеме накај Забрат. Не е платена реклама за тоа, али поздрав до Забрат, кој е многу добар забар што ми ги има поправено на мене забите. Поздрав до него и како карактер, како личност, добар е, значи си врши работата професионално. И од сонцево сега не можам да гледам дали у камера, дали у екран, или тоа што е. И сега сите ме гледаат чудно вака што влогувам. Али јас сум јутјубер, што? Јас сега, сите што сте, па реално да. Сите што сме на оваа YouTube сцена, ние сме се заложиле за ваков јутјуберски живот. Да немаше така, немаше ни јас сега да фатам телефон вака и да снимам. Сега за сега снимам со телефон, но за некои два-три месеци ќе почнам да снимам со апарат. И ќе имам многу јаки слики на Инстаграм, така да заследете ме на Инстаграм, едноставното момче 808. И тоа е тоа. Сега ќе продолжам да си влогам, сите ќе ме зјапаат, али нема везе. Јас си уживам кога влогам, на мене влогањето ме исполнува. И леле, раката колку ме боли. Сунце, престани да сијаш, мени потребна е тама и тишина, јер у глави е галама. Сакате да пеам песни некој ден на клинец? Леле, коливе колку силно бучаат. Зелено е, пони бака. Ево. На зелено минаме и се окей, не, добро, се смени во задњи секунд. На црвено минаме, значи, во Скопје ако не поминеш на црвено, не си скопјанец, реално. Да гледаме реално 99% си прекини да бучиш, ја додека снимам. Али јас се заложив за јутјуберски живот, јас ќе си снимам, така да. А патем, сатов што ми е на рака, е овој сат златниот. Не знам колку го гледате, али валјда го видовте. На Инстаграм имам, ау, стана сторење со него. И знам дека беше напнат со сатот, али сатов, значи, беше, не знам како да ви кажам, ќе кажам некад story time како сум заработил, како сум си го заработил сатот. Значи, за да си јутјубер треба да имаш амбиција, треба да бидеш природен пред камера и да немаш срам да зборуваш течено пред камера, онака кој што јас што си зборам. Здраво на сите, добро дојдовте во ново видео и ред други работи. И сега ќе сменам вака рака, бидејќи навистина ме боли. Значи, увек кога снимам со десната рака ме боли ова рамо. Нали, ајде, ќе гурам некој, ние нисмо фамилија на стани, бре. Леле, нема везе, значи, иде. Значи, сега се наоѓаме вака сме ние. Е, вака сме ние. Не сме у Хром. Вака сум јас, јас, црно БМВ, гас, гас. Значи, гледајте ги коли возиме на камин. Една, две, три коли. Значи, јас пред се сум горд што 140 души ме следат на YouTube. Значи, не знам колку и да ви се заблагодарувам. Значи, скоро на YouTube сум повеќе од година дена, а за тие година дена ние направивме неверојатно многу големи цифри со прегледи, со сабскрајбери, со свашта, се што. Ете и хейтери што имале, добро дојдени се, значи, и хейтерчиња, и хейтери да има, патем вака ќе ви кажам. Кој да има, и да имате хейтери на YouTube, да знаете дека секогаш сте чекор пред нив, бидејќи хейтер што си е хейтер, ќе напише ова, она, ти лажеш, деца, ова, она. Не, ја не лажам, деца, туку јас се обидувам да бидам квалитетен јутубер и да го задржам вниманието на мојата публика, на еден или на друг начин. И дали не можам ја да се бунам. Се раката ме боли, ау. Шалим се, денирате некоја. Расте на бетон, немир е светот. Постана хелбој, казна е сето. Ланцка Џокер, Џокер и каба. О, рамо страшно ме боли. Не везе. Ајмо. Понашам се превише бахато, никако, само со мои логови лагано. Е, па, момци, ја ги, девојки, дечиња, скоро стигнавме до здравна ординација. Не, до стоматолошка ординација, се извинувам. Па, доколку ви се допадна овој, можете да пукнете еден лајк, еден сабскрајб и да ми оставите коментар дали да продолжам да снимам на YouTube. Бидејќи вие ми давате како дополнителна мотивација за да почнам да се одржувам некако на платформава. И доста ве замарав некои си 10 минути. Се надевам дека не ви го задржав вниманието, дека ви го разубавив денот. А до следно видео. Peace, bro, gang, gang.